Колку инклузијата како термин македонците ја препознаваат во вистинска смисла на зборот, имајќи предвид дека истата генерално се карактеризира како вклучување на деца со посебни потреби во нормален образовен процес. Ова актуелна тема македонското научно друштво ја препозна и по тој повод организираше меѓународна научна конференција на тема социјална и образовна инклузија и кохезија, теорија, практика и перспективи. Помина времето кога општеството се сметаше дека е еден конгломерат на маси. Не. Денеска сметаме дека општеството е еден конгломерат на индивидуи. Така да секој индивидуа заслужува своја социјална и посебно образовна инклузија и кохезија. Директните актери во оваа проблематика, наставниците и професорите беа дел од конференцијата. Потреби од посебни програми, методи, техники за вклучување во редовниот образовен процес, туку тоа е инклузија како еден сеопфатен процес, значи вклучување на сите оние кои се различни. Нели, дали тоа е верска различност, дали етничка, дали, не знам, сваќање, разбирање и така натаму. Вклучување значи на сите поединци, тоа е основната идеја на инклузијата. Учество на научната конференција зедоа експерти од земјава Швајцарија, Србија, Словенија и Бугарија.